Dale, anima, vremo, aj, voj da ovo počinje toga. Alo. Alo, Nikad, kaj si, ve? Po Bilten. Kade? U Sportlife Bef po Bilten. Ne te slušam, što reče? Pa je Duduk, Bilten, bajla tajena. Abe, pacijent roden, zemi Bilten od Sportlife i dolajaj, ima strašno dobra rabota da te preporodam. Абе, Глуваридис, Билтен, Билтен, по Билтен ти кажувам дека идам. А јас, по телефон, спорам, запнал као тетреб, некој, те слушам, секој трет збор те слушам. Живееш у 90-тите кога си кај Билтенот, читаш ли, за тоа те барам, шо? Читаш ли на насловна. Па ти реков ке те препородам конечно добра понуда и ти да добиеш добар телефон, више не можам со технологија, вас каран си брат 20 години уназад. iPhone 11-ка. Што е iPhone 11? Да типуваш на Sportlife, да си лапнеш iPhone 11-ка, бе брат, има. До 27-ми трае промоцијата, ќе си погодиш највисок коефициент, ќе ти каже Чичо кои утакмици, си добиеш iPhone 11-ка, бе, батали више, и папири, и мапири, и пишување по тетрадки, онлайн ќе се обложуваш и ќе си имаш конечно дома Видиш, телефон, тоа не, бе, брат. Тоа не ти е така лоша идеја, пошто по iPhone ќе можам да ги да гледам и Северно-Јуско првенство, браќата Crusaders да ги пратам. Ей, друго е која ќе го извадиш. Никоце, ајде да не губиме време додека сме вака наложени, напржени, одма да направиме промоција, ви уште устар да ја фатиме. Пилу такмици ти давам вака од филинг, пиши тамо шифра, 1004. Фулам Евертон? Фулам Евертон, двојка и три плюс. Вешто, вешто. 1005. 1005, кој се е? Ливерпул Лестер. Царе. Е. Тука да не драматизираме, да идеме на чисто. Кет. Наш фин, скоро два коефициент. Пукај кет за Ливерпул. Одма без размислување. Ајде, тука сме у Шпанија сега. 13.05. Ау, нека што малце треба да ја тумачиме. Тешко е, ба се устрашна криза. Али што ти кажува филинг? Нешто да играме гол-гол прво. ГГ прво. Второ. Ајде да видиме кај е болји коефициентот. Болји би требало направо да биде, брат. Нацаре. Укај. Еден Суарес, еден Меси, доста е. Идеме сега следна кај браќата у Италија. Тука само си вешт, ке оставам тига. Пиши кај браќата у Италија. 30-10. Тука само ги разбираш, брат, само таму фаќаш. По таа една што ја фаќаш све од тука. ГГ 4 плюс, пукни на таа. Дај да видиме, да размислиме, да не има нешто боље, бидејќи коефициентот е, брат, упрашање. Малце ли е, бе? 2 у 2, ГГ 8-25. А Наполи е домакин остава. Па што ако е домакин, не знаат кај те рад. Ајде, ГГ 4 плюс. Ти си, ГГ 4 плюс. Да, и идеме у Германија. Пиши шифра 1802, Менхен, Гладбах, Аугсбург, Кеци 5+. Кеци 35. 4-1 да заврши, Кеци 5+, додека сме тука. Пиши одма. Што е кај китапот? Ај. Добра квота, ајде со среќа. Не само 43.000 кусур можеш да си складираш таму джипчето. Главното е iPhone, бе. Најголем коефициент имаш, ја мислам, на добивкава. И до 27 ноември трае, да се надевам ке бидеш меѓу тие. Ти, брат, да си бил португалец или бразилец, ти Баксузиньо би се викал, бе, отиде еднаш на Кипар со репрезентација, луѓе во изгубија таму. Среќа, среќа што не отиде у Грузија. Среќа што ете, имало Господ, виде, овој у Грузија не треба да оди. Ја ке те снабдувам и со храна, и со пиење, секој ден кафана ке ти дам, само не иди со нив на европско жити све. Како си ти, колега, на место да прашаш кога стигна, како стигна, 3 сата не сум спиен, ти одма ме правиш најголем баксус. На место да ги охрабриме и момците со каков состав вчера игравме, па ни палеа 8-9 стандардни првотимци, излеговме да не без навреда, ама тоа е трет состав на нашата фудбалска репрезентација. И после се што направија, е баксус да ме нарекуваш, ме срам да ти. Срам да ти е! Па ние французи да сме ти на Франција би држал баксус.
Клучот на успехот на нашата репрезентација е освен што играат зверови, е и ти да држиш од нив дистанца. Како што ние држиме една многу симпатична дистанца што ја гледа пола Европа, ајде Владче, е тоа е ова. Гледаш, од нашево окружување само ние идеме на европско и цело окружување од нас ке гледа да го обелиме образот на регионот. Треба, зашто играме модерен фудбал, играме фудбал допадлив за око. Значи, заслужува. Посебно никад имаме една страшна величина во тимот што го немаат сите. Имаат, ама го немаат Гранде Панде. Неговите солзи и она се што направи за оваа репрезентација го немаат другите лидери. Го пречекуваат како Бог секаде каде и да се појави сите што ја слушнаа веста дека Пандев успеа на таа возрастна точно годишна граница да игра на едно европско. Про, еве гледај англиските медиуми како пренесоа. Да. Како вика омилениот на Муриньо, Пандев ја испали Македонија на Евро. Так. Дека не лансираше. И се знаеме која величина да, е Муриньо во меѓународните медиуми футбол, како пренесуваат. И каква шанса му даде Муриньо на Пандев во Интер. За Пандев под Муриньо се радуваа сите без разлика за кои екипи навиваат. Можеме да ја видиме Владче следната, еве Евроспорт. После 19 години во репрезентација и 14 преживеани селектори, Пандев вика отиде на... Конечно, ја заслужи својата награда со репрезентацијата на Македонија. Нема кој не е најголем фудбалски амбасадор ми е Пандев покрај Евроспорт. Ги имаме и нашите... Ама и во регионот се израдуваа за нас. И во регионот се израдуваа за нас. Еве како пренесоа и во Србија. Историја, Македонија први пут иде на Евро, алал вера Горан у Пандеву, ни године му ништа не. Колку се диват сите на Пандев, да, дека, сите Балканци какви репрезентации има и ќе гледаат на ТВ. Па еднаш и они да се радуваат за нас и да купуваат дресови од Македонија. Никац, после победата, како славја си направија да. Експедицијата и да, ова е валерите. Јако, Пандева погодила песма, излетело пола новчаника. Како не, душеви им свија испочастил и пеја капитенот во хотелот, сите све се откачија. Да, еве и Алмакос, дека Македонија и со победа над Грузија ги се пласираше на Евро. Така, заслуживме, еве и Хрватите пренесуваат. Со тоа што и Адеми го потенцираат. Гледаш колку го почитуваат во Хрватска Адеми, пошто и Динамо Загреб без него е незамислив. Е, сега, има многу реакција. Еве, гледаш и Дженова без многу текст, ама како викаат, една слика 1000 зборови, најмотивниот момент на Пандев и на својата официјална страница, и доле коментари и лјадници, од соиграчи негови, од навивачи на Дженова. Ова верувам дека се првите солзи на Пандев радосници, не се израдувал до сега ниту еднаш во кариерата како за националниот дрес, и овие солзи го преплавија светот. Со оваква убава честитка може да се пофали и Барди во Леванте. Па не, па сите, да, еве, сите наши Леванте репрезентативци. Рамбо на Евро 2021. Многу јасно. Они да, си го представуваат како Рамбо, гледаш. И верувам дека и цената и на сите, и почита во клубовите кај сите наши репрезентативци. Е, Барди сам се лайкнал. Брат, те видовме сам дека се си ја лайкнал сликата. Ама битно на Thousands of Fathers, еве и Лиц. Му честиташе на Лиовски. Знаат која Лиовски. Johnny is going to Euro 2020. Многу повеќе. Ја би сакал овие сите убави работи да ги заокружам со тоа што сите претходни светски и европски првенства ние тука ги поддржувавме земјите од регионот, Хрватска, Србија, се купуваат дресови од Франција, од Германија, од Италија. Сега ќе се купуваат масовно дресови од Македонија и би било убаво и некоја од овие земји од околинава да носи македонски дресови на предстојново европско првенство. Па и стварно, верувам, ќе носат и овие наслови да ги пресликаат сензација, овие наслови да ги пресликаат и во реалност. И верувам, ќе бидеме сензација, бидејќи вредноста на нашата репрезентација е како еден добар фудбалер на Франција. Еден фудбалер се збориме. Значи, огромна е финансиската вредност на нашата со величините кои ќе бидат присутни. Ама фудбал игра срце. Слајо, еден од редките наслови која се пласиравме сега на Евро, со кој што не се согласувам во целата таа еуфорија,
беше, вика, дека оваа генерација ја стави Македонија на фудбалската карта. Зошто не се согласувам со тоа? Затоа што ние пред X години, кога бевме деца, кога почнувавме ние на фудбал да се палиме, имавме свој човек во онаа Бундеслига со страшен Байерн, со Борусија, која што неколку години беше предходно европски првак, кој што не само што не стави на фудбалска карта, туку ги натера навивачите на еден клуб и песна да му испеат и знаме да му развеат, а и трибина по него да крсти. Ако тоа не е ставање на фудбалска карта, не знам што е. И такви играчи ретко имаме еден и единствен, би рекол, Саша Чирич. Саша, да, ова е рата, баларлен. Прво, вака како ви се топаја атмосфера, амбиент, наш... Спорски. Дека... Спорски, прав, како што треба. Саша, стивна ли? Пари слика. Па, доочен сум да набавам јас, окей, така да... Ке има, па, ке има. Ние не се буниме да не бавите нешто, ама и ние пазиме легендите што ги викаме да не останат обесправени. Така да и ние подковани доаѓаме. Окей, супер. Саша, стивна ли емоциите да ги наречеме по овој наш најголем успех досега? Па полека да, таа вечерта нормално еуфорично беше. Историски успех. Не треба многу да се зборува, затоа што за една мала држава како Македонија, која досега може би имавме една минимална шанса во едни квалификации да се приближиме кон едно големо надпреварување. Ова беше можност која УЕФА ни ја даде и ја зграпчивме на најдобар можен начин и сме радосни заради тоа, затоа што ова е успех и на оваа генерација, меѓуто успех и на сите оние поранешни генерации, затоа што сите сме дел од еден мозаик кој не доведе сега на ова прво европско првенство. Бевте дел од онаа репрезентација која што пред 3 години играше младинско европско во, во Полска. Добар дел од тие момци се сега првотимци. Дали ова показател дека се работело на прелазот нивни од јуниори во сениори на вистински начин за само 3 години да истите деца да доживеат и да не однесат прв пат на сениорско евро? Баш тоа е поентата што ја рече сега токму тоа. Значи, косторот на оваа репрезентација која го освои, кога ја направи овој историски триумф, е токму таа генерација која беше, која веќе го направи оне првиот историски настан, да кажеме, во македонскиот фудбал. Таа генерација предводена од Боби Милевски, кој направи една хомогена екипа која во едни тешки квалификации мора да поменеме тогаш во група со Франција, ако се сеќавате, Украина, Шкотска, Ирска. Значи, многу тешка група освои прво место и се пласираше на Европско првенство. Токму тие момци сега, надополнити нормално со нашиот Гранде Пандев, Алиевски, Ристевски тука, таа атмосфера, мислам дека ја пренесува од таа млада селекција, пренесува во А репрезентација. Така, Саша, имате еден огромен број на натревари зад вас и сега, како верувам, човек кој ги следи и репрезентациите кај нас, колку е тешко да се формира тимот, ете, да се одржи 5-6 години еден ист костур, да се гради, за да се направи еден баков костур. При тоа да се внимава и некоја шрафче од страна, ако фали, со кого да се заштрати? Да се направи оној прав избор. Ете, тоа е приоритет на цела фудбалска федерација медна. Значи, не е само на одреден селектор кој има таа селекција, па сега правиме некоја селекција, он може би тука 2 години, може би 4 години, меѓутоа тој процес треба да почне од 15-16 години, од тие U15-U16 тие генерации, да се полека-полека искристализира една репрезентација, т.е. една екипа, и кој ќе дојдат она у завршна фаза во А репрезентација, е тогаш тој селектор со тоа тие шрафчиња што велиш ти да се надополнат одредени комбинации тука, пошто имаме доста, да кажеме, играчи можеби не играат у тие млади селекции, ние имаме многу играчи низ светот кои се со македонско потекло, кои малце во подосрешни години ги откриваме, тоа се кој ќе се надополни, тогаш доаѓа успехот. Ние со отварање на фудбалската академија која функционира сега отприка резан 7 години, мислам, таа навистина тек сега дава резултати. Апсолутно, нема ние зошто да се задоволиме само со учество во групата, кога можеме со сите да играме, покажавме. Слајан кажа, интересна е работа, секој со секого буквално може да игра. Сега мене ме интересира, вие долги години игравте во Германија. Што и се случи против Шпанија? Малце ми интересна одзема. Она што на бразилинце деси против Германија.
Не, може би добро ќе им дојде ова малку да легнат, затоа што мислам дека они премногу отидоа нагоре, а немат некоја посебна репрезентација. Мислам дека ова германска репрезентација сега што е, или од задните неколку години, не е више она што беше порано Германија. Страфи треба да биде. Она машина која гази се пред себе. Они викат смена на генерација, измене состав едно друго. Океј, па испанска репрезентација не беше некои премногу звучни имиња, а од друга страна па беше Гюндоган тука, беше Крос тука. Значи имаше некои Нојер, да, Нојер е позади. Значи они има добра селекција, меѓутоа овој дебакл гледам сега дека Јоаким Лев добро го притиснале во Германија. Знаеш, многу коментари се дека доста му беше време, веќе полека да заминува. 13-14 години е селектор. А долго време, јас уште бев во Германија, тогаш јас се уште имам контакт со него, така. Затоа што имавме една епизода, требаше ја да заминам во Фенербахче на крај на кариерата, кога беше тој тренер таму, тој ме бараше и од тогаш останав во контакт. Меѓутоа сега не беше ни време ни да му пуштам некоја порака. Нема што да што направи. Нема што да му честитам, да. У Бразил да му честитам, меѓутоа за ова. Добро да му честиташ, не примил колку Бразил. Што не преми 7. Кога смеете кај Германија, кај контактите покрај Лев, со кого знаете ете сега се уште да исконтактирате, да се поздравите, да честитате некоја победа? Да кажеме, стално сум со Анди Кепке. Ане Кепке исто таа генерација беше светски првак со Германија, голман, светска класа. Феликс Магат, мој поранешен тренер, со него сме секојдневно контакт, имаше и се уште постои одредена можност за евентуално негово влегување со една фирма во фудбалски клуб Вардар, дека пробавме нешто да направиме да го спасиме, меѓутоа овој ковид баш не пресече. Удри секаде. Да, да. Павел Кука, мој соиграч беше, он е додуше езде чех, меѓутоа често се слушам и со него. Бауман, да кажеме, тој е сега во Вердер Бремен, директор спорт Франк Бауман, да. После моје заминување од фудбалска федерација, така и помагам, тоа е сработам како скаутирам за одредени екипи во Германија кои имаат потреба на овој дел на Балканот. Вардер го спомнавме накратко само и ни се пишува лошо со нашиот најголем бренд? За жал, тежок период ни престои? За жал, ја не знам веќе како ќе биде цела работа. Не гледам некој излез, зашто многу голема сума е. Реално гледано, тука и за наши услови, треба се најде некој човек, некоја фирма кој ќе пукне многу пари, издашно, за да ги покрие тие долгови, плюс уште толку може би за да ја обнови екипа, да направи повторно нешто. И тоа е за овој краток период многу тешко, поготово во оваа ситуација. Сега ковидот е проблематичен од една друга страна, меѓутоа и у спортот многу проблеми прави. Ние сме веќе 3 месеци во контакт, да кажеме, со таа германска фирма, со Феликс Магат. Меѓутоа, он рече да сме заинтересирани, меѓутоа сакаме да дојдеме и да седнеме на маса. Значи не е тоа некоја работа која преку телефони, преку мејл ќе завршиме, ајде 4-5 милиони ќе се фрлат, па ќе дојдеме. Меѓутоа, они не доаѓаат во оваа ситуација каде што ние долго време све сме во некоја црвена зона и проблематични тие карантини, да дојде страф, знаеш, нормално. И било кој што има пари, да кажеме, он вика, ја не влегувам у ризик сега ради ова ковидот, кој ќе биде мирно време, он вика, ја ќе дојдам, рече дефинитивно тоа и го пренесам на градоначалникот. Јас само вика, сакам да седам со градоначалник и со него да ја збориме таа работа. Значи, мене не ме интересираат тие поранешниве кои се внатре, рече конкретно Русија, вика, пошто имат информација, ајде, за една голема инвестиција во Македонија, они имат информација од масадата, тие има стопанска комора за инвестиција во странство и се имат распрашано, само рече дефинитивно ние сакаме само со градоначалник да збориме, меѓутоа кој ќе дојдеме, ќе седеме на маса, а тоа е кој ќе се смири ова села ситуација. А за годините поминати во Нинберг, играчки, надвор од тоа, градот, луѓето на улица, како се однесува кога го видеа Саша Чирич кој што за викенд му дал гол на Кан и сега на улица кога ќе види некој? Долго малце поредко се движиш на улица таму, затоа што не можеш нормално да се движиш. Секоја чест и на навивачи во Македонија, поготоа супер односи се тука и со Чкембар или со Комити и ова. Меѓутоа, во Германија, кој ќе добиеш еден култен статус е многу, многу подругачије. Значи, луѓе во навистина те обожават.
и просто е невозможно да правиш нормални работи како секој еден друг човек. Да отидеш у шопинг, у продавница или на улица или у ресторан да седнеш за град како Нимбер, кој не е премногу голем, да кажеме, меѓутоа јас 5 минути некаде на брзина капчеше на очари ќе ставиш маскирање, се да не испадне сега сум некоја преголема звезда, меѓутоа стварно е така таму. Убаво се втопив во екипата и екипата и градот добро ме прифатија, враќав со голови, со своји игри и неколку ситуации кои нема да бидат заборавени дефинитивно од моја страна, меѓу кои една од главните е кога навивачеве на преворот против Бајер Минхен го направија, па можеби едно од најголемите македонски знамења што е направено на целата трибина. Кој момент го имаме и Влатче, можеме да го видиме. Да, јас се уште на јутро не очекував, да, не очекував тука, е баш излегуваме со Стево да излеземе на теренот и воопшто не се завртев на таа страна, пошто бев позади капитенот втор. Така. И Балак беше од десна страна и тој ми рече, тој како излегуваме, тој рече: "Ух, тебе само те обожава тука." Ја гледам како зашто? Кој го види таму. Ја гледам, се свртев тогаш што го видев таа оваа ситуација. После некои навивачи таму, секој што ми се пофали на Facebook или на Instagram, ќе ми напиша, као јас учествував во тоа кореографијата, во правење, поставување, ливчење или пишување. И тука, покрај мојата име Саша Чирич, тоа македонското знаме, тука долу, овоа црвеното овде, как гледате, тука пишува: "Дај го за нас, 6-1000 стотор, дај го за нас, јадитиот гол." Бидејќи на предова утакмица Нимберг имаше у Бундеслига прва лига 990 гола. Ја го дадов 997-миот, 8-миот и 9-тиот. Значи така се погоди. И дај ни за тоа да проводиш. И доаѓа утакмицата со Бајерн и сите очекуваат идеалити гол. У историја со црвени букви се пишува сепак за Нимберг. И тие сакаат јас да го дам, затоа го направија тоа и вика: "Дај го за нас гол." Сеа почнува утакмица, Балак брзо 1-0-1 за нив. Мислам дека Дуле Петковиќ играше кај нас на 20-та минута, опна пречка од 30 метра, ќе влезе во историја со една утакмица, ќе влезеше во историја. И 33-та, 4-та минута, пенал за нас, над Јаролин го направија пеналот. И таа ставам топка, ако секојаш немам страв никојаш. Топката, се вртам, идам 3 метра назад, се вртам напред и еј, там не е толков станал. Или гола ми се смалила. Прв пат прим се дешава да ми биде ситуација ова, она. Со Филе ми се дешава, Филевски, да, ако ми браните, страф имам од него, тоа, кој што знам дека ти не спомне. И у тие 2-3 секунди се мислиш како да шутнам се. Да црпнам, да лево, моето лево да си шутирам. Со стил, паленка. Ој, кан, викам, он води евиденција, може би води за мен, може би води, не води, ама, викам, ај, води. Ја ќе си ја опнам, она, мојата селска, па сега. Знаеш, мори па кај, ако ми ја фати, ако ми било пишено. Ми ја процени, страната ми ја процени, ама, не ја фати, ја чепна маце, меѓуто беше многу јак. Старо ми е драго што баш ја го дадов. Тој ја ќе го и тоа не го заборавија. Влаче, дали имаме и песната на вивачка? Баш да видим и со германскиот да не сте го заборавиле. Што кажува? There is the man, Алеш Кан. Бите нумен, ојно цванци. Еден играч, еден играч и знаме и песна, и до трибината ќе дојде на... Der Mann, der alles kann. Кој е човек што се знае? Кој го погледа топката во било кој случај? Ај, се више да не може. Не може да пратам толку брзо. Тоа е рефрелот, не? Ајне, Гепто Райн, тоа е некоја поговорка, ако знаеш, уште една ќе влезе у голок, уште една ќе влезе, уште една ќе влезе. Као Демик, нонстоп се повтор, давам голок. Да, ова е као Верона Фелбуш. Не, знаете, таа е позната у Германија таму. На Дитер Болен од Модер Токинг. А, од Модер Токинг од група. Да, таа негова беше, жена му беше, како беше сопруга, ама многу позната таму. Значи не е ништо за масажа после утакмица, такви стари. Не, сега и они има некој зборат сега нешто. Мацу комична смисла го имат направено тоа. Дефинитивно убави времење и мислам мотивација за секој фудбалер, не за 50 гола за тоа. Ме тера и мене да пеам. Јас имам некој таму глас по позадина. Пеам во студио прв пат. Ставте, као јас пеачо.
Ме добро се снајдов, да. По емисија во Германија ме викаа доста. Да. Таму нивниот начин на водење емисија како овој, овој, ево, вака. Комуникација малце да попуштено. Во Германија баш така на овој начин некако ги пробуваат да ги прават тие емисии да се прават. Добро, има и се у студија кои оди шу спорт шоу или на сат еден кој имаше таа емисија. Малце и подруго е. Пошто вечето таму идев, јас и ние кога Нимберг често губиш, нормално, постава екипа, нема тука много да се смееш, нема. Само покушаваш да знаеш да кажеш зашто сме изгубили. Виждам се сетјам јас од почеток, ја одма си идев таму, иако не го знае много добро германски, ја одма првите месеци идев тропов таму по студија, кој знае што зборе. Знам неколку грешки правев, што ми се смеја да одуше колегите после, меѓутоа, знаеш, мора да така го учиш јазикот на некој начин и се промовираш сами од себе. Знаете ли понекогаш да одиграте клавионица? Да, да. Нема што се крие. Нормално. Сите го правиме. Хоби ми е више да сите. Меѓутоа, уткосом што вика Жанко са кума, да вика, нич не те бива за ово. И сите бива. Пошто мене повеќе ми барат за совети. Знаеш, и јас сега, као, поготово Бундеслига, кој ќе ме прашат нешто, ја ќе почвам да размислам. Ја фудбалски размислам. Аналитички. Ама фудбал, ти се зна терен, и Майнц го тепа Бајерн, и обратно може да се деси, така да. Да, знам и да многу утнам, меѓутоа знам и да победам. Што знае некој Арминија, ние што сме мозгале од дека. Да, Арминија, сега што Саша таму кажал на Жанко, сега да. Така, имаме сега ние од Спортлайф една понуда од 5 надпревари. Добро. Која треба да изиграме најдобро што можеме, бидејќи квотата што ќе направите се множи. Да знаете што полесно. Се множи пута 500 денари и добивката ако излезе ќе треба по ваш избор хуманитарно да ја донираме. Купувате само ја би да ја видиме и табелата, вака нашава табела надвор од тоа. Ајде со кого се борите од нашите гости кои какви коефициенти успеа да направи. Еве вака до сега стои табелата. Да. Последни на 20 нема ништо погодено последните 20. Джорджи и Адам па ако ништо друго варантија да... Со една утакмица се рипаат они 20. Ево, Тотенхем Сити. Овде ке идеме... Гол 3+. Овде ке идеме... Никац? Офанзивно. Јас тука и би појачал дури гол 4+. Па нема. Ова се основни некои понуди. А, основни, ја мислам гол. Да, можете слободно, така е. Слободно. Не, идем да сигурица. Гол 3+, имам суми с 3, сум да доволен. Лега 4+. Ја мислам ке нема голови X2 и од 0 до 3. Што право? Обрамен играч, ама позади, затвори, брани. Да има некој футболски суд, за ова треба гонат кривично за ваку типови. На ова такмица да толку малце. Ова има снята, Кротоне, Лацио. Двојка и 3+, дајме тука. Двојка и трус, ја како... Ајо, Игли Тареци, директор. Сеја име тамо, Игли, сме играле, мислим ја, немој се... Да, појаче ги тоа моце нешто. Ја како Лацијал против Лацио не можам да играм, ја идам двојка и 4+. Бре! 1-3 за Лацио, ке е точен резултат. Ти си ептен шпиц пред мене, а са... А ја нема да можам да чекам до полувреме, затоа гол прво ке играм. Гол прво? Да. Атлетико, Мадрид, Барселон. Симеоне може некој ви дурма да направи така? Може ли... Картон 3+. Кец. Чист кец? Да. Јас одам гол, второ полувреме. Ауф. X2 и од 0 до 2. Следно, не, Херта Борт. Еве, германците. Гол 4+. ГГ 4+. Да. Јас одам двојка и 3+. Гол второ. Гол второ. И... Заокружуваме со Наполи Мила. Овие го имате Елиф од оваа страна, вамо е Господ од друга страна. Како беше? Господ, а? Господ, да, Господ од друга страна. ГГ 3+. Добро. Ајде, јас тука одам X чист. Ау, браво. Чист. Ја, што вика, сигурица, гол прво, гол второ. Ајде. И Ѓорѓи, наумче, мора да ги јадам, ако ништо друго, не снимам. Една ќе трефна мајда, мајко. Ваш зете Кире Маркус. Да. Кире е исто напаѓач. Така. А се случува ли заедно да погледате утакмица и
да се зајадете околу некој нападјач, околу нечи стил на игра? Се зајадеме зет, ми не сме. Кај сме да се зајаде со мене? Може само да каже да така е, да така е. Дали е така или не, битно. Се за малце, да. Не, Кири е основно много мирно дете. Ја му викам, треба да биде малце по-агресивен, некој ще треба да бидеш по-избувлив. Чак па ќе погледаме, ја ти кажам, ова е така, он ти каже, да, така. Не си контрираме многу. Каква е улогата на дедо? Полесна од колку во 16-етник? Па полесна тука, баба повеќе се ангажира дома. Јас сум, знаеш, она, е, дедо, ова, земи го малце в раква, кој ќе почне да плаче, баба, еве ти го тебе. Бабата интервентна. Баба, еве ти сите за тоа, ти знаеш како. Меѓутоа, нова улога, нова епизода во животот и стварно ме направи многу среќен. Сега е редно да го уподполниме ние и адетот, а тоа е за зидотов дека. Ева. Ева една убава слика од времето во Нинберг. Со Русија Гладбах. Утакмицава. Бидешен. Данкешен. Ева. Ева овака. И автограмот. Супер. И тој ќе си најде место овдека на легендарниот дзид. Овде кај нас. Топ, топ работа. Само продолжете вака. Фала повише спортски емисии во Македонија. Премалку се. За мене се премалку. Она баш класички, подолго време да траат. Па, ако може, може да се дискусии или такви работи. Нешто сегде у свет го има. У сите држави ги има. Кај нас многу, многу редко и навистина. Фали за овој простор. Одличен муабет, одличен разговор и се надеваме дека во наредниот муабет веќе кијаме како теми и победа против Германија, Холандија, Австрија, Украина. Европа, долазиме, идеме, нема, па ќе некој му мислат они се. Да. Чирич зналачки. Зналачки, брат, и сите види, сите после вака тука додека седат и типуваат, сите покажуваат она. Знаење и филозофија. Знаоците не се само од оваа страна на камерата, тука не те разрушувам тебе, знаоците се и од оваа страна на камерата, тие што не гледаат, тие што не слушаат, што не следат. Добитниците на ваучери од предходната емисија можат своите имиња да ги проверат на нашата фан страница на Facebook на GG3+. А во соработка со нашите партнери Sportlife доделуваме 5 нови ваучери во вредност од 200 денари, а наградното прашање, ваучерското прашање ви гласи од нашите 5 понудени надпревари, да ги видиме на платче уште еднашка. Да, од овие 5 надпревари, на кој надпревар сметате дека ќе биде свирнат пенал? Искористете тоа што варот доста трипува, каде ќе истрипа варот највише или каде ќе се игра постилеџиски и погодете каде ќе има пенал и лапнете си ваучер од Sportlife. Никад правилата се јасни. Лайк и шер на емисијата и оние најбрзи со погоден точен одговор добиваат ваучери од Sport Life. А гледам се дуваш нешто, пун себе, јасо, вој не знае да се клади, а нешто ми избегаваш на нашата битка кладионичарска да се видиме до кај сме. Што ти вети? Два месеца кјутиш, дочекај ти да кажеш нешто. Што вети, бе, другар, јас кога ќе ветам нешто, исполнувам, поминаат две емисии. Пушти графика да видиме каде е Никас, што фати, пак ли бе една утага. Човек, не, ти реков, ќе ти држам сега нови предавања, ќе ти држам како, што да типуваш, дедуше, ја не ни следев како заврши, ја бев сигурен дека... Не, па ти дека не следиш, сите знаеме, него ти бодеш на среќа. Тоа дека не следиш, ништо ново не си кажал, него еднаш признај на среќа дека... Колку беа тесни, други беа, ама ај да не... Абе, какви тесни, не примирисале други. Го неам тој стил кој да се фалам. Говори доволно. Со три утакмици, 77. Лаче може да видиме и како изгледаме онака генерално. Ја добро изгледам, ти со тоа, ти само шалот те вади. Ти пресврци направивме, си го минавме колегава што знае да се клади. Два дочека у месец почеток. Ноември на неговиот крај. После два месеци да пркнеш. Ке те биде. Али оваа емисија урами си ја, чува ја, пошто после оваа се враќаат работите на старо момак. Имам урамено сите од предходната сезона, а и верувам оваа на крај. Ќе си покаже кој треба и што треба да урам. Инаку репрезентативната пауза малце не оддалечи од
фантазито, одамна не сме ги покажале табелите. Таму, и таму си блеска мислам дека и овие што се на нашите табели на фантази чекаат да ги пофалиме вака јавно, така да, Влад, чај прво да го видиме, е, вака изгледа. Весна Змијанац си гази, една е Весна Змијанац. Убедлива е Весна, брат. Да, Весна и Доктор Одевтор, Ули Хенас, Ливерпул и Папирус, братот. И пак избега да покажеш кај сме јас и ти. Ама нема везе, ке ти просто, ке ти дам сега колово да направиш нешто, барем да влезеш у топ стотка. Па, некјат луѓето да гледаат нешто што се вика Golden Boys, мајстаре. Golden Boys. Да го видиме и дното, Влад, чајде. Пресече на границата, да не ме покажеш. 191 играч, имаме ФЦ Охрид. Ова... Тука е граница, сигурно е 185 и никад само до тука му фатила скриншотот и тоа е... Бјанко, Нери, Боби, Ѓорче, Осогова 78, е... Момци, само напред, момци, ќе го сгасите се, никак... не е далеку слаѓо, потрудете се у следната ваква емисија, никога да го гледаме во овие бројки.